Во првиштипското село Неокази интензивно се гради нова канализациона и водоводна мрежа, која ќе биде наменета и за индустриската зона во која се гради леарницата за производство на автомобилски делови. Градоначалникот Тони Тоневски вели дека една третина од градежните работи за изградба на канализационата и водоводната мрежа се завршени. Општина Пробиштип оваа година обезбеди една поголема инвестиција во вкупна вредност од околу 300.000 евра или од околу 18 милиони денари. Дел од средствата, 15 милиони, се обезбедени како донација од Европска инвестициона банка за изградба на канализациона мрежа низ селото Неокази, како и поврзување на индустриската зона Неокази со оваа канализациона мрежа. Исто така со овој проект се опфатени и поврзување, односно изградба на нов водоснабдителен систем во должина од 1200 метри. Новата канализациона мрежа е во должина од над 3 километри, а во рамките на овој проект се гради и пречистителна станица за пречистување на отпадните води од селото и од индустриската зона Неокази. Тоневски забележува дека новата индустриска зона е интересна за инвеститорите, а се простира на површина од 22 хектари. 8 хектари се веќе купени од Кранфилд Фаундри, додека останатите 14 хектари очекуваме дека набрзо ќе дојдат и други инвеститори, бидејќи неколку од нив се веќе сериозно заинтересирани и сме во одмината фаза на преговори и очекуваме многу брзо да ги купат своите парцели и да почнат да се градат нови производствени погони. Изградбата на новата канализациона и водоводна мрежа во селото и индустриската зона Неокази во Пробиштип се очекува да финишира кон крајот на летото.